Боите на виножитото маршираа низ Скопје, 50 години од протестите во Њујорк, кои се сметаат за прв бунт во светот за правата на ЛГБТ заедницата, во Македонија се одржа првата парада на гордоста. Учесниците тргнаа од паркот Жена Борец, а преку центарот на градот маршираа преку владата до музичкиот хепенинг на крајната дестинација во градски парк. Првиот марш на гордоста во Скопје заврши во градскиот парк пред школка, каде што беше предвиден цел концентен забавен дел, а меѓу настапувачите беше и нашата евровизиска представничка годинешна Тамара Тодевска со песната Proud, односно горда, која што им ја посвети на сите учесници и поддржувачи на парадата на гордоста. Освен тивки негодувања и понекое довикување, поголеми инциденти немаше. Скопје може да се пофали дека првата парада на гордоста во градот помина мирно. На одредени места учесниците добиваа и аплаузи. Иако очигледен беше говорот на омраза, проследен со навредливи коментари по социјалните мрежи, одзивот на терен ги охрабруваше организаторите како и учесниците. Снимајте, видете колку луѓе има наоколу. Мислам дека ова е доказ за тоа што го зборам. Многу често кога викаат има многу луѓе што мразат, што тек до прва треба да стигнат некое повисоко ниво на свест, јас викам нас не има повеќе, така да мислам ова е една од нај убавите работи што се случува, што се случило, и мислам дека е ден за памтење и за 10 години ќе се збори. Сметам дека секој треба да има право да си сака кој сака да сака и да биде слободен у изборот на облекување, на партнери, на све, да си има целосна слобода околу врз сам себе. А љубовта е љубов. Се дури луѓето се сакаат без да повредуваат некого, имаат право да бидат видени, слушнати и да ги имаат сите право. Официјална подршка Скопје доби и од организаторите на Белградскиот и Солунскиот прајд. We are here to support our Macedonian brother and sister because we had for 8 years Thessaloniki Pride, and there were so many Macedonians who were here, and they were longing to have a Pride here. And today, it's a dream that came true. Активистите од регионот оценуваат дека иако состојбите со правата на ЛГБТ заедницата се различни во секоја земја на Балканот, пораката за еднаквост е универзална. Ја не бих никако упоредио први Скопје Прајд со првим Београдским Прајдом кој се одржал 2001 година, прве години након што смо срушили Милошевича, када нажалост полиција ние заштитила учеснике када су ултрадесничари и фашисти били напали и пробили кордон. Така да ја мислам да од свих околу првих прајдова кои се догодили у региону, Скопје на учило. Напокон време да се приближимо ја Европи, јер упорно покушавамо с другим стварима, а ово е фундаментална ствар, питање људских права, така да мислим да е дефинитивно одавно време да се ово деси како Македонија, тако и Босна и Херцеговина. Поддршка на учесниците преку присуство дадоа и министерките Радмила Шекеринска и Мила Царовска, поранешниот пратеник Павле Богоевски, како и интерпартиската група на пратеници за поддршка на ЛГБТ заедницата. Сакаме да пратиме порака за поддршка, за унапредување на правата на ЛГБТ и луѓето, кои што во нашето општество на вистина се една од најмаргинализираните заедници и е потребно сите заедно да дадеме поддршка и солидарност во борбата против нивна дискриминација. На прајдот маршираа и голем број представници на дипломатскиот кор во земјава. Амбасадорите на Холандија и Франција беа присутни до самиот крај. Веде амбасадорката на САД Микаела Швајцер-Блум порача дека незината држава останува докрај посветена во борбата за еднаквост на права. There's been a lot of progress here in North Macedonia in the recognition of the gay, lesbian, transgender community, and there's still work to be done. And people need to remember that pride is important, that discrimination doesn't help anyone. And we at the US Embassy and the US government are here to continue to make progress on these issues with North Macedonia. Поддршката која дојде од сите страни ги надмина очекувањата на организаторите. Поддршката е многу поголема од кога што очекувавме. Ова покажува дека нашето општество сепак созрева и одиме напред. По ова Скопје се впиша на светската мапа на градови кои одржуваат паради на гордоста во знак на борбата за правата на лицата од ЛГБТ заедницата. Од земјите на Балканот останува Босна и Херцеговина, која ја закажа првата парада во Сарајево во септември. Денеска, како дел од месецот на гордоста, паради се одржаа меѓу другите во Париз и во Даблин.